tom rekordi. Dozvolite tamo za si da se snima. A ako ne, slobodno napuštajte go ovako, ne saka da se snima. Не сака да се снима. Ви благодарам што одвоивте од вашето драгоцено време за да бидете присутни на вечерашниот инфо, односно настанка и што моментално ќе морам да вратам назад. Не беше за да јас да се покажам. Јас ќе кажам за мене следно, следенчеко. Први сте вие, за да ви посветам малку време, за да ви пренесам една информација која што на некој од вас можете вие прв пат да ја слушате, некој па е неколку пати, а некој па да повторите да видите нешто ново, кое што моментално ќе ви направи промена на вашиот живот, како што и на мене, ова иста информација ми направи промена на животот. Е сега, моментално вечера ќе збориме за платформата на MyWorld, на една платформа која што моментално е во целиот свет, и ќе видиме што друго имаме на самата платформа. Инаку да се представам на почеток, јас сум Аце Митрески, идам од едно мало село во Македонија, не сум од град, ќе кажам дека сум од село, и потекнувам од средно семејство, кое што моментално се уште ми живе, моите живеат во Самоков, а јас живеам во Скопје. Веќе 13 години сум тука. Тука дојав, почнав да работам во една фирма и благодарение на тоа што кои сите, кои што сакаме да напредуваме, идеме да работиме не дека да се покажеме, дека знаеме нешто, да напредуваме и сето тоа, да го покажеме целата моја, наша вредност, за да направиме нешто плюс, дополнително и да успееме во животот. Си имаме свои зацртани цели да успееме. Но како и сите, кога ќе појдеме не дека се сузуваме со што. Моментално имаме газди, имаме колеги кои што не сака да успееме, шефови и се друго. Друг ни кажува колку да заработуваме, друг ни кажува кога слободно време. Едноставно сите се судруваме со сите тие исти плафони. Се е ограничено, а нашиот потенцијал, иако е неограничен, не можеме до максимум колку што можеме да го искористиме, дури да се надградиме. Епа, благодарение на оваа платформа и благодарение на еден мој пријател, Цимер ми беше, јас моментално ја добив оваа информација се уште во 2013 година. Но 2013 до 2015 ја буквално ништо не работам. Не сакав да искористам информацијата, да ја добијам информацијата. Е сега, кога зборам за информација, најскапоценото нешто на овој свет не е само здравието, не е времето, туку информацијата. Точно на време добиена информација, а исто така, една информација, па доволно споделена во што пократок временски период, на што повеќе луѓе, автоматски ни нуди можност што? Временска независност, финансиска независност, повеќе слобода и неограничени можности во животот. Едукација и се друго. Е се, благодарение на оваа платформа, ја видов дека тоа се можам да го постигнам. Ја добив информацијата и почнам да го градам да работам со него. Така да, од 2015 година, сум дел од оваа компанија, дел од оваа, но не сум вработен, туку ја користам бесплатно платформата за изградам свој личен бизнис. Ајде да ми видиме за што станува збор. И моментално сум до кариера 5 стигнат, тоа не е битно на почеток, но попатно низ презентацијата ќе видиме што значи тоа. Нашата компанија е холдинг составен од 140 компанији, кои што се моментално во над 55 земји. И ова се дел од тие 140 компанији, каде што моментално вечера ќе зборуваме само за дел од нив, затоа што ако почнеме да зборуваме за сите, едноставно ќе нема време кога. Ни треба неколку денови да збориме, но се на старт ќе ги објасниме само основните оние кои што се двигателот на целата таа заедница, на целата таа основа. Моментално нашиот холдинг, главната канцеларија се наоѓа во Лондон, на Bank Street улицата, и при тоа, покрај тоа, во сите тие 55 држави е присутна со своји канцелари, каде што и во Македонија, во Србија и во секоја друга земја, и моментално ова е адресата за во Македонија на партизански одреди, кај соборниот храм. Секој од нас, кој што сме дел од овој тим, членови автоматски, ние имаме можност секогаш да ги добиеме нашите
она што ни е потребно за нас за да ги искористиме преку оваа платформа. 18 години сме на пазарот, достапни сме во 55 држави. Едноставно, се е најтазе една нова држава, таа е Русија, до сега бе 54, се е новата, 150.000 трговски партнери. Што значи тоа? Моментално имаме 150.000 фирми, дел од оваа наша заедница. И плюс имаме над 15 милиони корисници. Како што спомнав, најнова е Русија, каде што можеме овој бизнис да го изградиме ние и да изградиме во таа земја да ја освоиме едноставно. А да видиме како. Моментално во овој наш систем, во оваа наша заедница, дел од овие, моментално се овие партнери, кои што се овдека само еден дел, а инаку се преку 400.000 трговски партнери во целиот свет. Некои од овие ги знаеме, некои не. Booking, AliExpress, Amazon, сите најпознати, најуспешни во целиот свет се дел од нашата заедница. Е сега, покрај тие, погледнете, овдека се дел од нашата заедница и плюс и овие фудбалски клубови, спортски клубови, спортски здания, моментално тие се дел од нашата заедница и што имаат тие можност? Пра своите фанови им делат свој фул брендирани картици, се рекламираат преку нашата платформа автоматски да имаат нешто плюс и тие. Едноставно, нашиот шампион во Македонија, кој што моментално беше шампион во 2019 година, Вардар, кога стана шампион на финалето во ЕХМ Лигата, главното лого беше на центарот на самиот надпревар на финалето. И еве од лева страна, како што гледате, на секој влез на надпревар, цело, дојка траеше целата таа еуфорија, целиот тој програм, се викате, едноставно, надпревар, се делеа бесплатни кешбек картици, како и на сите други надпревари. Која е визијата на нашата компанија? Моментално до десега, од овие 18 години постојање до 2020, имаме направено 2 милиарди обрат промет преку нашата платформа. Плюс имаме 1500 вработени и 15 милиони корисници. Но имаме една цел. Која е нашата цел? До 2023, која ќе направиме 20 години постојање, да имаме 5 милиарди обрат и да имаме над 3000 вработени. Но внимавајте, да имаме 100 милиони корисници. И плюс да сме во над 100 држави присутни. Не е прашањето дали тоа ќе биде или не. Тоа секако ќе се случи. Прашањето е дали со нас или без нас. Дали ќе бидеме ние дел од ова или не. Основата на овој бизнис, основата, најосновното нешто е делот моментално кешбек во, за кој што на старт ќе како почнале едноставно оваа идеја. Кешбек во платформа делот е најголемата куповна заедница што постои некогаш во светот. Како тоа? Ние сме заедница од купувачи и од трговци. Како дошло до оваа идеја? Па едноставно, основачот на компанијата на MyWorld, Хуберт Фрајдел, кога требало да си го реновират својот стан, пошел до најблиската продавница, каде што си купил мебел. Кога пошел таму на каса, пред него имало некоја господја и на нејзи дале околу 20% попус за платениот мебел, кој што си го платила директно кеш на каса. И кога дошел тој со своите, тој на каса, автоматски, и прашал, а мене колку ми следува попус? Па тебе за овај направен промет и следуваат 10%. Па зошто, што е разликата измеѓу мојот промет и нејзиниот? Што е разликата измеѓу мене и нејзе? Едноставно им му рекле вака, бидејќи ти имаш помал промет, ти следуваат помалку попус. Но ако направиш поголем промет, ќе добиеш поголем попус. Аха, што значи дека јас ако, мора ли јас, само јас да го направам тој промет? Па не, едноставно, можам ли да ги пратам моите другари, пријатели, сите они кои што ги познавам тука? Па ако ти го направиш тоа, ние можеме и да те наградиме дополнително за следното купување да добиеш и нешто гратис. Аха, и му текнало една идеја да не само на едноставно на роба за мебел, туку и на се и се што моментално што правиме за да преживееме во нашиот живот, автоматски да можеме да добиеме некаков си попус. Значи, идејата на оваа платформа е да ние како купувачи, секогаш кога ќе појдеме кај трговските партнери, кои што се дел од оваа заедница, добиеме некаков попус.
преку една бесплатна апликација на стар мил како картичка, но сега бидејќи сме во тренд со технологијата, моментално имаме бесплатна апликација која што на сите имаме паметни телефони во нашите раце, па е, можеме да ја користиме, да се инсталираме бесплатно. Оној кој што ве поканил овдека, ќе ви пушти бесплатно линк код. И слободно си, несете си ги вашите лични податоци, зашто ќе биде таа ваша лична, и ќе се најавите на вашата апликација. Секогаш кога ќе ја користите, ќе добивате до 5% во кеш, назад, кешбек назад, пари назад при секој купување. И плюс има едни поени, кои што се малку поинтересни, моментално оние што ме поканил овде, ќе ви ги дообјасни тие, и ви препорачувам, следете ги, запамтете ги овие шопинг поени, што понатаму ќе ви станат малку појасни низ презентацијата, зашто се толку битни. Тие ни се за специјални понуди дилор, кои што можеме да ги скористиме преку нашата платформа. Ни нудат можност да добиеме 15, 20, 30, дори до 50% поевтини трошоци за живот. Све зависи од тоа колку и како ќе ги користиме. Ние можеме да ги користиме едноставно на секаде кај што трговците ќе ги понудат преку нашата платформа. Ајде да видиме како. Ние како купувачи, секојаш кога одиме кај трговците, што бараме? Бараме можност да добиеме попус. Но трговците, за да привлечат муштери, што прават тие? Па предходно плаќаат реклами, радија, телевизија, се и се што прават за да не привлечат нас. Но благодарение на оваа платформа, не треба однапред да платат за реклама. Не треба однапред да платат голема сума на реклама. Бидејќи таму на оние билборди, на видеа, на се, немаат инструмент колкав промет е пренасочен, а преку нашата платформа, која што едноставно ние од која ќе појдеме кај нивна каса и која 100% ќе оплатиме производот, автоматски тие преку платформата не ги регистрираат колкав промет се пренасочен кон нив и према склучениот договор, тие преку платформата на MyWorld парите за реклама ги враќаат директно на купувачот. Мал дел, исто како Mastercard и Visa зачувуваат за себе MyWorld околу 1-2% и притоа најголемиот процент го даваат кај купувачите. А купувачите, една задоволен купувач пренасочува што дупло повеќе купувачи. Кога некој е задоволен од патики, од одмор, од било што, секој еден од нас книга препорачал, се и се што правиме преку денот. Секаква препорака. Ако ни се расипала колата, па некој поминал, прашуваме некојаш кај ни е, кој е најдобар мајстор и седото, некој друг ќе ни препорачат. Автоматски ние при секој наш изговорен збор правиме некаква си препорака. Но внимавајте, при секоја таа препорака никогаш ништо не сме заработиле. Ние имаме можност овдека со секоја таа препорака дури нешто да заработиме. Е сега, благодарение што тоа ние при секој искуство, при секој користење сме добиле одреден попус, сме добиле пари назад, плюс на собрани минимум 200 денари на нашата апликација, на нашиот акаунт, може да ни дојде на наша трансакцијска сметка, или па е директно се ги искористиме поново преку платформата кај другите трговски партнери. Ова се дел од партнерите во Македонија, тоа се преку 2000 трговски партнери, и плюс, покрај сето ова, од февруари навака, нашата платформа извади на пазар нешто друго. Можност на сите трговски партнери да можат сите своји производи кои што сакаат дополнително да ги дадат на дополнителен попус. Да дадат дополнителен попус на нив. Преку оваа Benefit Store продавница имаат можност да ги постават таму и да дадат дополнително попус за нас. Оние што сме лојални, оние кои што се кешбек членови, кои што собрале одредени шопинг поени, некои се на старт, не може тоа, ама некои кои што се подолго време собрале, имаат можност и тие да ги скористат. Но плюс, независно од тоа, ние па плюс дополнително што можеме да направиме. Покрај што можеме да ги скористиме тие, дел од нашата заедница од оние 140 компании, исто така и Travel World. Travel World е исто како Booking, моментално за сите видови патувања, смешта и се друго што ни е потребно во нашиот живот, ние можеме се до тука да го најдеме. И разликата измеѓу Booking и Travel World е една. Со тоа што моментално Booking, целиот попус, односно при договарањето на со сите овие кои што се дел од оваа заедница на
на Booking, да речеме, целиот профит го заработува Booking и само мал дел дават на купувачот. Некој си попуст. А овдека Travelworld сака да ги награди, автоматски ги наградува оние кои се најлојални, даваат дупло поголеми попусти, 10, 20, 30, зависи како, некаде и 50%, а некаде дури и 100% попуст. Ќе видите понатака низ самата презентација како е тоа можно. Сите ние, кои што сме дел од ова како корисници, имаме можност да си купиме бенефит ваучер, кој што моментално си го купуваме, си ставаме пари на нашата, на нашиот акаунт, во видна бенефит ваучер, кој што ќе го искористиме кај сите оние трговски партнери кои што ги ставиле своите производи на самата таа платформа. Моментално, пример, гориво, патување, осигурање, точак и не знам што друго. Во Македонија до сега има над 1400 производи, но целта е до нова година да имаме околу 5000 вакви дилови, каде што ќе можеме на се и се што да ги искористиме. Така да, автоматски нема ризик, 100% искористлив. Еве, ќе направиме еден пример како ние би можеле да го искористиме тоа. Моментално ова е ресторан, каде што сите кога ќе влеземе на ресторан, секогаш кога на крајот, кога ќе заврши целата таа целиот целата, како да кажам, ете, пазарење, јадење, пиење што сме направиле таму, кафе што сме пиле, и да речеме ако прометот е 1000 денари, јаве, на пример ако некој не е кешбек член, не е MyWorld член, автоматски што треба? Само си плаќат 1000 денари. Си го плаќат секој, се плаќат сметката. Но што добива доколку е? Обичен корисник, без бенефит ваучер, си плаќат 1000 денари, си ја покажува својата апликација, ја затресува вака, се покажува баркодот на келнерот, и тој оди на каса, го скенира, си добива 30 денари, на 1000 денари 30 денари. Но што добиваме ние? Кој што имаме купено бенефит ваучер. Имаме моментално, кога ќе дојат келнерот, викаме, те молам сметка, но плюс ќе платим исто бенефит ваучер. Нема целосно, тога ќе искористиме наш бенефит ваучер. Си генерираме тука дилот кој што е направен, 200 денари, и автоматски му даваме 800 денари кеш на келнерот. Сметката ни е целосна, како што е, и на што сме добили? Моментално 20% попус. Е се, како која е целосната сума платена? Па благодарение на ова, што сме направиле купување на бенефит ваучерот, ние сме добиле нешто друго. Еве, како специјално за септември, примерот овдека е земен за големиот пакет, рачунајте го истото како што е и за малиот. Но за големиот пакет имам некои дополнителни попус, дополнителни работи. Моментално кога си го купиме бенефит ваучерот, добиваме 750 шопинг поени за кариера. Ќе слушаме понатака што е тоа. Имаме 2300 МСП акции од компанијата. Ќе објасниме во текот на презентацијата што е тоа. И плюс добиваме Ad Media Box. Ајде од почеток да почнеме. Со самото купување на бенефит ваучерот, ние влегуваме во едно од другите компанији кои што се, стануваме член од тоа, стануваме лайконет маркетер, независен лайконет маркетер, бесплатно. Само си го купуваме бенефит ваучерот, 100% го користиме, но имаме можност, дури автоматски, дури да заработуваме од тоа. Тоа е следна презентација. Оној кој што ќе си купи прв пат бенефит ваучер, му следува обука како има можност да изгради свој бизнис. Како јас, како некој овде што сте присутни, автоматски да видите како имате можност да заработите. Не само што ќе користите вие, туку и да имате можност да заработувате. Јас моментално сум на кариера 5, но прометот што е пренасочен кон оние трговски партнери, независно дали преку бенефит ваучерот или преку користењето директно на апликацијата, од целиот тој промет, на месечно ниво, минимум, и од 6.000 до 50.000 шопинг поени заштедени на месечно ниво. Некој месец има и 20.000, некој 30, некој 50, зависи кога како. Зависи од доброто. Е сега, што е најинтересното? Врз основа на тоа, од кај се парите? Па како што кажавме, при самиот договор, трговецот потпишал договор на одредена сума на попус и околу 1 до 2% заработува MyWorld. И па од таа заработка, од MyWorld,
до 50% делиц од нас, лайк онен маркетерите, кои што го градиме ово како бизнес и правилно сме пренасочили промет кон трговците, исто како да сме сообраќаец. И добиваме провизија. Што има друго дополнително? Во септември има можност. Оној кој што ќе направи за прв пат, кариера 2, има можност да добие награда. Плюс за кариера 2, видам дека е околу 200 евра, 200 до 300 евра за работка. Но плюс има дополнително 300 евра. Бене има ваучер за патување од Travel World, од нашата компанија. Гратис патување. Имаме уште само 13 или 14 дена до крајот на овој месец. Оној кој што е овде за прв пат, прашајте го тој што ме поканил тука, како да направите најбрзо до кариера 2? И обратете му се, направете стратегија. Е сега, што добиваме? Овде кај не сум го коригирал. 2300 MyWorld SharePoint акции. Само во септември. Што се тоа? Зошто се тие акции? Па моментално, еве, кратко. Ние секојаш кога го купиме тој бенефит ваучер, тој стои во нашата платформа. Исто, ќе ви споредам, кога ќе поеме во банка и си ставиме пари наши на нашата сметка. Тие стоат таму. Ама банките не кажат што прават со нашите пари, дека моментално случуваат договори, прават кредити и сето тоа, тие заработуваат проценти, на нас никога што ни даваат никакви заработки. И едноставно што? Дупло пани плаќаат проценти за да им платиме, едноставно си плаќаме за услугите кои што ги користиме, користењето на банкомат, користењето на на директно на плаќање, сето тоа ни го наплаќаат дополнително. А овде преку нашата платформа, MyWorld, основачот, сака да не награди. Независно дали сме го купиле, некој почнал од 2003-та, од кога почнала оваа компанија, си купил Benefit Voucher уште на старт, или па сега во до 2023-та ќе си купи Benefit Voucher, независно како и да е, сака да го награди со акции. Чекам малку. И во 2023-та, во август, излагаме на берза. Ајде да видиме како тоа. Нешто големо е започнато. Нов глобален играч се подготвува да излезе... И се извинувам. Кажи ми само дали се слушаше како што треба, вака. Дали се окей? Добро, само секунда. Нешто големо е започнато. Нов глобален играч се подготвува да излезе во јавност. И вие како Лайконет маркетер можете да станете акционер, и тоа бесплатно. Компанија која функционира во преку 50 земји низ светот, која веќе има милиони задоволни потрошувачи. Стотици илјадници трговски партнери, неверојатни White Label и спортски партнерства. MyWorld International, подготвена да стане компанија од повеќе милиарди долари. Ние го креиравме перфектниот план како да ја постигнеме оваа цел. Нашиот план е поделен во три фази. За време на фазата за подготовка, MyWorld ќе ги превземе сите задолжителни чекори, за да се подготви за иницијалната јавна понуда. Очекуваниот почеток треба да се случи за време на Go Public фазата. Преку фазата за експанзија, MyWorld ќе ги користи на собраните средства од планираните IPO, за да го исполни својот бизнис план. Секоја фаза ја зголемува вредноста на компанијата и вие можете да профитирате од тоа. MyWorld има соработка со Lyconet, за да го зголеми бројот на потрошувачи, трговски партнери и глобални продажби. За возврат, Lyconet ќе добие 25% од акциите за своите маркетери. Како? Со MyWorld Share програмата уникатни и бесплатни ексклузиви за Lyconet маркетерите. За време на подготвителната фаза, вие ќе имате можност да соберете MyWorld Share Points или MSP бесплатно. Како можете да соберете MSP? Се што треба да направите е да креирате куповен волумен преку купување и искористување на Benefit Vouchers. Точниот број на достапни MSP ќе биде видлив за време на Benefit Voucher процесот на нарачка. Затоа, соберете што е можно повеќе MSP. MSP кои ги имате собрано преку искористување на вашиот Benefit Voucher за време на подготвителната фаза, може да биде конвертиран во акции на компанијата за време на планираниот IPO. Најсензационалната работа е дека 50% од вашиот компанијски удел ќе биде достапен за ваше користење. Останатите 50% ќе бидат префрлени за вас во MyWorld Share Cloud.
Клаудот ќе креира месечни шопинг поинтс плюс волумени замаси за вашата целокупна организација. Што повеќе шопинг поинтс плюс имате, толку повисока е вашата кариера. Да се биде на почетокот на нешто толку големо е еднократна шанса во животот. Затоа да започнеме заедно со градење на компанија со вредност од неколку милиарди долари. Добро дојдовте во My World Share програмата. Ако си еве малку резиме на самото видео, како што кажам на почеток, замислете да ви дозволат во банка, кој ќе си ги ставите вашите пари, кој ќе ви пристигне приливот од плата, автоматски да ви се пресметуват колкава сума на пари имате, толку да ви се пресметуват вид на акции од таа банка. И вие после тоа пасивно да заработувате од тоа. Така и овде имате можност. 100% е потрошлив тој бенефит ваучер, 100% е искористлив и добивате можност акции да добиете. Едноставно, секој еден од нас го може. Но дали ќе го направи тоа, не знам. Моја препорака, секој од вас да го видите и да ја добиете информацијата на време. Покрај се тоа, имам уште едно нешто плюс. MediaWorld, она што е третото долу, од поред како што е, таа е уште една компанија од, наша, од нашиот холдинг. Што нуди таа? Моментално, таа е исто така, ајде да видиме преку едно видео. Првим ќе опуштам видеото, а после ќе опуштам. Are you ready for the media revolution? What if you and your customers could get paid for every advertisement you see? It doesn't matter if you are watching TV, playing a video game, or streaming a movie. With the At Media Box, you can get paid every time you turn on the television. Welcome to the revolution of advertising. Soon, you will be able to get paid for every ad you watch. So, how will it work? All you will have to do is connect your TV and your devices, for example, your gaming console, to the At Media Box and select your favorite streaming providers. Thanks to the MyWorld partnership, you will get cashback and shopping points for every ad you see. And then just do what you usually do, play a game, watch TV, or stream a movie. If you are interested in the ad shown, simply switch to the split screen mode and you will get even more cashback and shopping points. But that's not all. With your linked MyWorld profile, you can also buy the product with just one more click. And all these ads are completely customizable. You decide which ads you want to see and how often you want to watch them. The perfect fit for every customer. And the revolution continues. This brand new opportunity will be a complete game changer for all advertisers. With the At Media Box, you as a merchant can use the power of TV to promote your business to your selected target group. Whether locally, countrywide, or globally, it will be your decision. It doesn't matter if you're an international brand or a local merchant. Your ad will be visible at the right time and to the right audience. And you will only pay when the ad is seen. That's the media revolution. Small budget, big impact. So get ready for the future of advertising. Мала играчка, но голема можност. Јас така го преведувам. Не е точен превод, ама е мала играчка, мала алатка, ама голема можност. До сега, телевизорите дома ни троше струја, ни троше кабловска, за да ни го трошат нашето време. Но сега, преку ова мала алатка, која што е медија, направија револуција со тоа што автоматски знаја дека трговците сепак се подготвени да плаќаат реклами на радија, реклами на телевизија, на интернет, секаде. Едноставно, се им нудиме можност да преку овој начин да можат тие да се изрекламираат, да ги стават, да си направат своја видеореклама и сето тоа, и моментално да може да бидат видени и да има инструмент кога се и како се видени. Ова е една мала статистика дека 91% од собствениците на светско ниво 4 часа во денот обавезно се уклучени телевизорите. Што значи тоа? Дека секој ден 4 часа, ако биете уклучен телевизорот, има можност да заработат. Е сега, што имаат можност трговците? Автоматски со ова се рекламира локално, плюс мала сума на пари за реклама и точно да ги таргетира. И само кога ќе бидете изгледана рекламата, само тогаш. Дали некој ви се случило дека гледате некој футбол, та преклама.
вие гледате, ама не сте платени. Овде, кад ништо друго, само се намалувате екранот, целиот фудбал, целата таа емисија, се оно што гледате, а попатно ви течат рекламите. И се замислете да имате можност некој локален ваш пријател, мислам локален трговец, кој што го знаете, еве денес имав една презентација со едни дечки од Крушево, само ќе ги спомнам, знам дека се дел тука и слушаат, и викам вака, замислете некоја пицерија која што е во Крушево и наместо да платит на радио ме во Прилеп да се рекламират и не знам каде другде во Кавадарци дури да слушат или не знам каде, да платит огромни суми, не е потребно и е во Крушево да слушнат. Е, се има можност преку ова, само во Крушево, сите што се луѓе, и ама да речат долу и во Кривогаштани, и во Битола и во Прилеп. Во тие му да можам да ги да ме видат. Автоматски, помала сума на пари ќе платит за реклама. Но што е интересното? Ќе платит онолку што ќе бидат погледната. А тие што ќе погледнат, имаат можност што? Клик со едно копче да си купат веднаш пица и да им стигне на домашна адреса. При едното и другото кој ќе го користат, вика се наплаќа само кога ќе бидат погледната рекламата. Целта е од овие, целиот овој обрат што се прави за реклами, да се искористат нешто и за нас. Моментално трговецот користи таргетирана трговија, таргетиран маркетинг и моментално купувачот заработува дури пред да направи купување. Што значи тоа? Пред да направиме ние некако купување, при гледањето на реклама сме платени со кешбек и шопинг поени. А од кога ќе купиме, дополнително кешбек и шопинг поени. Сме ја купиле пицата, дополнително сме добиле кешбек и шопинг поени. Следно, единствено што преку ова платформа секој еден кој што дневно ќе потроши време на телевизија да погледне нешто, покрај своето релаксирање да заработи. Овде ќе имаме еден мал извадок, ова денес го добив моментално на од групата која што сме, викат, ако моментално некој купи, да речеме, стан, инвестират во стан од 30.000 евра и моментално го дајат како наем месечно со 300 евра. Се прави тоа обрт од 1% враќање назад за работка. Но ако си користам бесплатна кешбек картичка и секој ден, мислам минимум, 3% назад ако е попустот на секојдневното купување, ништо не сум инвестирал, а заработувам 3%. Но ако си авансирам од овој месец и натаму следните 23 месеци, оти до крај до 2023, до август има остануваат уште 23 месеци. Еве, дали по 100 евра или по 200 евра, овде кај направим примерот по 200 евра, автоматски ќе добиме 4600 акции до тогаш. Континуирано ако си авансираме секој месец. Независно како и да е. Ние секако ќе ги потрошиме тие пари. Што добиваме? Моментално добиваме, без да инвестираме, акции од компанија, која што, како што кажу, си ги ставаме парите, ќе ги потрошиме, а таа од целиот тој обрат, од целата таа сума на пари, се што направила, договори и сето тоа, ни дават можност преку акциите да заработуваме пасивно доживотно. И плюс, ова останува во наследство. Следна, кога збориме за инвестиција, се ќе збориме малку поинаку, до сега беше капаравас. Еве малку да видите нешто плюс како инвестиција. Од сите овие компании, имаме една која што е баш онака на високо ниво. Се викат Elite Club. Ајде да видиме што е тоа. Има едно видео кој што би сакал да го видите. Па после ќе зборуваме. Are you ready to join the future world's biggest business network? To expand your business while being offered exceptional benefits? To connect with an international network? To receive the best training? To join the greatest events? To accelerate your success? To drive exotic sports cars? And to have access to exclusive parties? Get ready for the Elite Club. Exclusive pre-launch. For Lykonet premium marketers only. Како што видовме, постојат вакви многу светски клубови. Многу клубови. Во сите држави. Не знам каде, нема ги има.
Но што е разликата измеѓу нашиот елит клуб и сите други? Разликата е што нашиот елит клуб е првиот глобален, кој што ќе го има во сите земји, каде што им, ја постои ти нашата фирма. Моментално во сите други. Сега за сега имаме во неколку земји и моментално имаме наши јахти, како што видовте на самото видео. Е, се кој може да ги користи тие? Можат само оние кои си дозволат да ги користат, така? Кои што имаат доволно пари. А ние, како дел од ова, автоматски ако станеме елит клуб член, имаме можност пасивно да заработуваме, дојка тие ги користат сите тие услуги од целиот тој елит, елит клуб услуги, ние имаме можност да заработуваме. Така да, нема да го објаснувам тоа, ова е само кратко. Оној кој што ме поканил, слободно измолтретирајте го или па кажете му како да ви објасним што е можно под лавото за ово. Затоа што има многу, многу, многу поволности. Плюс, ако некој стане член за 10 години, си купи членство за 10 години, има една огромна можност. Тоа нема да го зборам сега. Ќе направиме следно инфо, каде што само за елит клубот ќе направиме инфо. За оние кои што се заинтересирани, или што познавате ваши пријатели, кои што се заинтересирани за тоа, да слушате што, значи, може не ги интересира за крадење мрежи и нешто така. Ама имаат можност за инвестиција. Поканете ги, ќе го објасниме тоа и ќе имате можност да видите што е следно. Ќе направиме едно резиме. Имаме бенефит ваучер, кој што си го купуваме, 999 евра. Со самиот тој бенефит ваучер, кој што е 100% потрошлив, автоматски добиваме акции. Следно, со самото купување на тој, добиваме 3 ET Media Box. Ги добиваме кај нас лично, 3. Но што е најинтересно, можеме да ги поклониме нашите пријатели. Зошто? Па ние и така од бенефит ваучерот од акциите ќе заработуваме. Ако го поклониме нашите пријатели, тие ќе си заработат одредена сума, 10, 20, 30, не знам колку. Автоматски ќе се бројат преку кариерната скала ние кариерни поени кај нас и ќе имаме дополнително заработка. Но и плюс имаме можност да бидеме дел од елит клубот. Тоа е дополнително. Е сега, ќе направаме една мала споредба пред крај. Amazon Booking, Facebook, CNN и YouTube. И моментално Visa и Bitcoin. Ајде почнеме од почеток. Amazon. Како Amazon, во нашата платформа имаме Marketplace. Моментално онлайн платформа, која ще е достапна околу 17-18 земји, за сега до нова година треба да биде присутна во цела Европа, а целта е не само во Европа, туку во цел свет, независно дури дали имаме канцеларија или немаме, во некоја држава, секаде да може да се користи. Ако ќе се случи тоа, секој еден и кој што не е кешбек член, не е мајворлд член, автоматски само што ќе влезе на самата апликација, ќе стане член. Тоеш, веќе ќе биде завршена целата таа, целото членство, бидејќи визијата да имаме 1 милијарда членови. Следно, Booking, споредба, нашиот Travel World. А и уште едно, Елит клуб е Travel World за оние елитните луѓе кои што имаат доволно пари да си дозволат елитно нешто. Плюс, е сега, како Facebook, CNN и YouTube, сето тоа во едно Media World. И сите тие се дел од нашата платформа. Benefit Voucher, како што спомнав, Visa, Mastercard и не знам која друга картичка. Па еве, сите имаме било каква картичка платежна во нашите раце, во нашите новчаници. Ако е празна, што добиваме ние? Како можеме да искористиме? Никако. Па автоматски, само ако си ставиме пари, тоа што можеме да искористиме. Но внимавајте, кога ќе ставиме таму пари и кога ќе направиме првата трансакција, ќе ни земет за банката, ќе ни земет за трговецот кој ќе ни земет се. Овде, како ќе си ставиме, кога ќе го купиме бенефит ваучерот и кога ќе го потрошиме, ние сме наградени со акции. Замислете да имате акции од вашите, од оние банки, кај што имате пари, кај што ги земате вашите плати, или не знам што друго. И плюс, споредба, за блоктрейд, о, за биткоинот, нашата електронска валута, e-кредитот. Кога го спомнав, e-кредитот. Кај да е, мислам дека во октомври, веќе ќе излезе да има можност, ова e-кредит, нашата електронска валута, да се користи директно во овие 140.000 компании. 40.000 прифатни места, кои се дел од нашата заедница. Биткоинот до сега едва има 5.000 места, кои што може да се искористи во целиот свет. И тоа, пазете,
Не во секоја земја, во Македонија забрането тоа. А ние, мислам дека во октомври веќе, ќе можеме да го користиме e-walletот на самата апликација, ќе можеме да си видиме нашите, плюс, оние кои што ќе станат елит клуб членови со 10 годишно членство, добиваат таков приоритет 100.000 e-кредити. Не сакам понавеќе да зборувам. Оние кои што ја поканил, ќе ви објаснит или па најдете начин како да ви објасниме плюс. И сето тоа, моментално е дел од нашата заедница. Освен биткоинот, внимавајте, со ова, со нашиот e-wallet, им нудиме можност на сите, не само на биткоинот, на сите видови криптовалути, да прават замена за нашата електронска валута и да може да се искористат во нашата платформа на MyWallet. Така да, од целиот тој обрат, да имаме малку заработка. Е, сега, на крај имам нешто друго да додам. Оние кои што успеале во, до сега имам прочитано многу книги, и една книга дојде до мене каде што викат вака, најуспешните луѓе, кои што до сега успеале, за нив постојат само 9 приоритети во животот, кои што моментално се направено статистика, само 9 приоритети, поради кои што дале нешто 100% приоритет на тоа и успеале. Моментално, мојот прв приоритет за да го почнам овој бизнес беше додатен приход. Додека работев таму кај што работев, ми треба увек 200 евра. И го достигнав тоа. Кога стигнав тука, сватив дека јас отпосле го дознав ова. Сватив дека јас сум побрал што следно која излегов од работот и веќе 3 години не сум таму, јас прво ми беше да станам пензионер, најмлад пензионер. Изградив бизнес, да имам свој бизнес. Го имам како свој бизнес и го гледам како свој бизнес. Моментално да запознавам своји луѓе, но едно ми остана како за цел, да имам пасивен приход или па повеќе слободно време. Едно, пасивниот приход ми донесе можност да имам повеќе слободно време, да имам финансиска независност, додатен приход, собствен бизнес ова и се друго, да помагам на повеќе луѓе и сето тоа да го оставам во наследство. Внимавајте, не знам кој е вашиот мотивацијски фактор кој ќе ве побуди за да успеете, да го искористите ова. Вие видете и кажете му на вашиот пријател. Зошто, како, што, поразговарајте и кажете му каде што се гледате. Оти некој од овде што направија, до сега што направиле во оваа платформа успех, викаат, јас почнав ова само за оставање на наследство, да го оставам ова на наследство. Некој викаат, сакам да направам личен развој, зашто имаме одредени обуки каде што се градиме како луѓе. И сето тоа е возможно. На вас останува. Јас имав толку за вечерва. Ако има некој некако прашање, моментално ќе ги уклучам микрофоните. Само ќе го запрам снимање.